Добар ден, добре дојдовте на Слободен печат. Започнуваат вести, еве што има ново. Собранието денес одлучува дали Ненад Савевски ќе биде нов државен јавен обвинител. Ненад Савевски, кој во моментов е судија во Основниот кривичен суд Скопје, беше номиниран од владата на 10 март по спроведената постапка во која се пријавија 5 кандидати. Неговата кандидатура следува по оставката на поранешниот државен јавен обвинител Љупчо Куцевски. За да ја преземе функцијата, потребна е поддршка од најмалку 61 пратеник. А еве и неколку вести од светот. Дожд од ракети со касетни боеви глави го поплави Тел Авив. Иран го нападна Тел Авив со проектили со касетна муниција, одмаздувајќи се за убиството на шефот на Врховниот совет за национална безбедност Али Ралиџани, објавија иранските медиуми. Во ноќешните напади загинаа 2 лица во населба блиску до густо населената област на Тел Авив, каде што се наоѓаат и воени објекти, со што бројот на загинати во Израел од почетокот на војната порасна на 14. Иранската револуционерна гарда соопшти дека во нападот биле користени и проектили кои можат да носат повеќе боеви глави. Иранската влада синоќа ја потврди смртта на Лариџани, кој загинал заедно со неговиот син и со неговиот заменик. Убиството на Лариџани е голем удар за Иран. Тој беше централната фигура во обликувањето на стратешките одлуки. Иранскиот корпус на Исламската револуционерна гарда објави дека започнала нов бран напади врз Израел, како дел од 59-тиот бран на операцијата Вистинско ветување 4. Во нападот е првпат употребен напредниот проектил Хач Касем. Нивниот напад бил насочен кон израелските позиции во Бејт Шемеш, Тел Авив и Ерусалим. Во соопштението се вели дека нападите биле насочени кон регионалните американски бази. Проектил синоќа ја погодил нуклеарната централа Бушер во Иран, соопшти Меѓународната агенција за атомска енергија. Агенцијата, што е тело за контрола и безбедност на нуклеарната енергија на Обединетите нации, преку пост објавен на платформата X, соопшти во информацијата за нападот добиена од иранските власти. Немало пријава за штети врз самиот објект, ниту повредени меѓу персоналот. Бушер е единствената нуклеарна централа во Иран, изградена по руски дизајн, сместена околу 760 километри јужно од Техеран, на брегот на Персискиот залив. Оперативна е од 2011 година. Иран рано утрово екзекутира човек обвинет за шпионажа за израелската разузнавачка агенција Мосад. Човекот наводно бил регрутиран преку интернет од израелската разузнавачка служба, додека бил во Шведска, откако ги објавил своите податоци на линк за рекламирање групни патувања. Смртната казна на израелски шпион, кој му обезбедувал на службениците на Мосад слики и информации за чувствителни области во земјата, беше извршена утрово откако помина низ законската постапка и доби одобрение од Врховниот суд, јави иранската новинска агенција Тасним. Куба му возврати на Трамп, ќе добиете нескршлив отпор. Изјавата на Трамп не остана на ниво на провокација. Таа доаѓа во време на засилен американски притисок, енергетски колапс на островот и отворени разговори меѓу Вашингтон и Хавана, што ја прави кризата и политичка и геополитичка. Куба повторно влезе во остра политичка пресметка со САД, откако американскиот претседател Доналд Трамп изјави дека би имал чест да ја преземе Куба. На ова остров возврати кубанскиот претседател Мигел Диас Канел, кој порача дека секој обид за наметнување или уривање на уставниот поредок ќе најде на нескршлив отпор. Неколку вести од регионот. Црна Гора го затвори поглавието 21 трансевропски мрежи. Па така уште 19 поглавја од вкупно 33 остануваат отворени во преговорите за пристапување со Европската унија. Им честитам на сите во Црна Гора, рече еврокомесарката за проширување Марта Кос на пресконференција по меѓувладината конференција во Брисел. Таа нагласи дека е сигурна дека со силна политичка волја и посветеност Црна Гора ќе продолжи со одлично темпо.
Словенија ја тресе скандал со обвинување за странско мешање во изборите и корупција на само неколку дена пред парламентарните избори кои треба да се одржат на 22 март. Истражувачки извештај откри поврзаност на високи личности од израелската приватна разузнавачка компанија Black Cube со лидерот на централно-десничарската опозиција Јанес Јанша. Скандалот се врти околу низа протечени аудио снимки и тајно снимени видеа кои се појавија во последните недели, обвинувајќи за корупција на високи личности поврзани со движењето за слобода на Голоб и неговите коалициски партнери. Од тешко детство до црвениот тепих на Оскарите, британскиот актер Адам Пирсон, 41 година, беше едно од највпечатливите лица на 98-то доделување на Оскарите. Неговото појавување на црвениот тепих привлече големо внимание од медиумите и публиката, а модните критичари особено го пофалија неговиот елегантен стил. Иако наградите беа во центарот на вниманието, Пирсон привлече интерес бидејќи неговото присуство на Оскарите символизира пошироки промени во филмската индустрија и поголема видливост на лицата со попреченост на големите светски настани. На церемонијата пристигна благодарение на успехот на филмот Еден поинаков човек, во кој оствари значајна улога. Филмот ги обработува темите на идентитетот, изгледот и општествените очекувања, а неговата изведба беше пофалена поради автентичноста и емоционалната сила. Поради својот изглед во младоста се соочувал со подсмев и недоразбирање. Сепак, тоа не го обесхрабрило, напротив, го мотивирало отворено да зборува за животот со оваа состојба и да стане гласен поддржувач на прифаќањето на различностите. Почина Сашо Србиновски. Тажна вест го погоди македонскиот ракомет. Во Струга ненајдено почина Србиновски, човекот кој остави длабок белег во РК Струга и во развојот на ракометот во земјава. Србиновски целиот свој живот го посвети на ракометот. Беше поранешен ракометар, тренер на сениорскиот тим и младинските категории, како еден од клучните луѓе во организацијата на познатиот Струшки ракометен турнир, каде извршуваше и функција директор. Возете внимателно. Слаби врнежи од снег има на Попова шапка и во Крушево и на планинските премини Стража, Буково и Ѓавато. Според информациите од јавното претпријатие Македонија Пат, сите патни правци се проодни. Времето денеска ќе биде променливо облачно и посвежо. Претежно во западните делови ќе има повремени локални врнежи од дожд. Ќе дува умерен ветер од источен и југоисточен правец. Максималната температура ќе достигне од 8 до 14 степени. Гледавте вести, благодарам на довербата, повеќе содржини побарајте на slobodnpečat.bk.